Денес е Богојавление, денот кога Бог се јави. Водите се осветија, а најсреќните ги извадија крстовите од осветените реки од сите општини од регионот. Никола Трајчев, 19 години. Прв пат скокаш по крст? Втор пат. Втор пат? Прв пат по крст? Да. Што значи ова за тебе? Надевам се дека оваа година ќе ми биде берекетна и среќна. Повеќе пати се фрлам за крстот, ова ми е прв пат што го фаќам. Среќен празник на сите, да бидеме живи и здрави, Бог се јави. Бог се јави, навистина се јави. Еве ти еден скромен поклон, Господ нека ти дава здравје, среќа, успех, да сте живи и здрави. Фала, сте живи и здрави. После ќе дојдеш да се јави, да си успешен, живи и здрави да сме сите. Здравје и среќа во семејството. Ова е ваучер од општина Штип. Фала ви многу. Здравје и берекет пред се. Фала, фала ви многу. Ја Тебе, Господи, Троице свои јави ся поклонение, Родителе Бога, свидетелствоваше Тебе, Тя Сина именуя, и духови негови извествоваше о. Митев Андреј, 24 години, прв пат се фрлам по крсто. Им сакувам на сите здравје, среќа, берекет, мир. Бог се јави, нека ви многу години на сите. Кажи ми што очекуваш од оваа година? Очекувам здравје, среќа на сите да има тоа. Тоа прво, другото сек си да сте ми живи и здрави. Игоре, бе. Прв пријавен, прв добитник. Точно, да. Нека ти честито. Оваа година, вако, вако ти имаш бетла плес за цела сезона. Тука е Мартин со него ќе се дружи за цела сезона. Ајде, супер. Ајде, ајде, само сега. Лево, десно, десно, лево, лево, десно. Било се врќа малку страна. Е, така. Иван, не смеете да не е така. Знаеш, не смеете. Празникот Богојавление е ден кога Господ Бог се јави во своето свето тројство и им се покажа на луѓето. Синот Исус Христос, кој се крштеваше во водите на реката Јордан, Светиот Дух во вид на гулаб и Таткото кој со глас се јави од небесата велејќи: „Ова е мојот возљубен син.“ Бог се јави, нека е честит и благословен празникот. Господ Бог, кој што е милостив и човеколюбив, кој што се јави на човечкиот род, на Вселената, нека подари многу здравје и благослов на сите луѓе, радост и берекет, а исто така го молиме и како милостив и човеколюбив да ги прекрати сите недоразбирања и војни во светот, меѓу луѓето да завладее единство, љубов и разум. За верниците, Богојавление е еден од најголемите христијански празници. Овој празник е еден од најголемите празници за мене, затоа што е крстен Исус Христос на тој ден и мислам, за мене лично е свечен ден. Вечен и убав празник. За вас лично? За нас лично. Овој празник, светол празник, Христос се роди. За вас лично? За нас лично символ. Супер. Радосен. Радосен. Многу убав ден, многу убав ден за сите. А за тебе лично? И за мене лично многу убав ден и нека ни дава Господ здравје на сите. Со свои пораки и честитки за празникот денес до граѓаните се обратија и политичарите. Здравје, берекет, напредок, сите заедно да се изготвиме што достојуваат да оваа година биде успешна во секој дом, во секој дом на општина, да има напредок и берекет. Сакам на сите да им посакам добро здравје, берекет, успех, душевен мир, да се водиме по принципите на тоа што и Господ Исус Христос и христијанството го промовира. Да го честитам овој голем христијански празник на сите граѓани и христијани, да посакам и оваа година да имаме многу здравје, среќа, берекет, успех, да правиме добри дела.